Од што точно почина штипјанецот во Шри-Ланка? Со фактот што нема официјални информации, продолжува неизвесноста околу причините за смрт на 33-годишниот Ангел А. За трагедијата не сакаат да зборуваат најблиските, но не сакаат ниту неговите поранешни колеги. Некои се повикуваат на професионален кодекс, а некои поради безбедносни причини. Причините за смртта, кои не ги знае ниту неговото семејство, се очекуваат од надлежните, во случајот Министерството за надворешни работи. Веројатно, најблиските очекуваат директен контакт и со претставници на компанијата каде Ангел работел, но конкретни информации кога тоа ќе се случи сѐ уште нема. Засега МНР има само соопштение од корејската компанија ХГС Кореа, во кое стои дека на нивниот брод наменет за превоз на стоки се случила несреќа, односно дека починал нивни вработен. Во моментот на несреќата, бродот бил во водите на Индискиот океан, во близина на брегот на Шри-Ланка. Инаку, Ангел во компанијата работел 2 години. Претходно бил припадник на вооружените сили на АРМ. Штипјанецот е семеен човек, оженет и татко на едно дете.